Përveç shkollave, njoftim për eksploziv të vendosur ka marrë dhe Banka Popullore e Maqedonisë. Njoftimi është bërë në orën 10 të mëngjesit. Освен во банката, од полицијата известува дека околу 9 часот и 45 минути во СВР Скопје е пријавено дека на мејловите на 9 средни скопски училишта е испратена закана за поставена експлозивна направа. Во врска со сите овие пријави, полицијата презела мерки за евакуација на учениците, како и вработените во другите институции. Спасовски рече дека не е загрозена безбедноста на банката, бидејќи истата е по 24 часовно обезбедување. Загриженоста е голема, меѓутоа и целта на ваквите хибридни напади е токму тоа, да се воспостави немир кај граѓаните, да има несигурност, да се влие на институциите, да практично се трошат безбедносните служби во државата. Ефикасно се работи абсолютно од страна на полицијата, од страна на сите служби кои што се вклучени во тој дел. Значи имаме брзи проверки кои што ги имаме зададени на патствија веќе не само во училиштата и во другите институции, како се постапува во таков случај. Пред неколку дена МВР соопшти дека поднело кривична пријава против едно малолетно лице од Скопје, поврзано со неколку од пријавите за поставени бомби во Скопје.